Пискотници се слушаат од Мавровка до Центар. Падна уште еден херој на Македонија. Андон Јанев Ќосето не е повеќе пред Врховниот суд. Тивко во ноќта како притаен змеј, како нинџа, како државна дрвосеча. Еве ги деталите. Споменикот беше донација од Друштвото за духовно обединување на Сетинци, Попадинци и Крушоради од Лерин. Од друштвото се изненадени од ваквата постапка на власта и прашват на кој му смета јако и духовно обединети Сетинци, Попадинци и Крушоради. Со реакција се јавија од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, кај што велат дека ова е тенденциозен чекор насочен кон поранешниот претседател на партијата, кој секој ден е во суд. Оттаму наведуваат дека ова е низок удар кој му се задава на екс-лидеро за да му се скрати секое уживање на сетилата кога ќе погледне низ прозорец. Останува мистерија на која локација ќе оди сега Ќосето и дали ќе има поголема балканска турнеја.